Бегството на Пулчинела. Пулчинела бил најнемирната марионетка во целиот стар театар. Секогаш наоѓал причина да се буни. За време на претставите сакал да оди на прошетка или сопственикот на театарот му давал смешна улога, додека тој сакал драматична. Овие дни му се доверил тој на Арлекино: „Ќе му ја дувнам и дим да ме нема.“ Така и направил, но не ноќе. Една ноќ тој успеал да се здобие со еден чифт ножици, заборавени од сопственичката на марионетките, и еден по еден ги пресекол конците за кои му биле врзани главата, рацете и нозете и му предложил на Арлекино: „Дојди со мене.“ Арлекино не сакал да се раздели од Коломбина, но Пулчинела немал намера да ја влече по себе и таа гложачка која во театарот го изиграла илјада пати. „Сам ќе одам“, решил тој. Смело скокнал на земјата и спраштил по патот. „Каква убавина“, си мислел додека трчал, „да не чувствуваш дека си врзан за тие проклети конци. Колку е убаво да можеш да чекориш со своите сопствени нозе каде што сакаш. Светот за една самотна марионетка е голем, страшен и насилен, особено ноќе, со крвожедни нокти, готови да сватат дека сѐ што трча е глушоц што треба да се улови.“ Пулчинела успеал да ги убеди мачките дека имаат работа со вистински артист, но за секој случај избегал во една градина, се потпрел до една ограда и заспал. Кога изгреало сонцето, се разбудил и почувствувал глад. Но околу него, до каде што допирал погледот, имало само карамфили, лалиња, трендафили и хортензии. „Стрпливост“, си рекол Пулчинела, откинал еден карамфил и малку недоверливо почнал да му ги рупка ливчињата. Цвеќињата се многу ароматични, но не се вкусни, но за Пулчинела вкусот на цвеќињата бил вкусот на слободата. И со вториот залак тој бил веќе сигурен дека во својот живот не јадел ништо послатко. Решил засекогаш да остане во таа градина. Така и направил. Спиел заштитен од една голема магнолија, чии тврди лисја не пропуштале дожд, ниту пак град. Се хранел со цвеќиња, денес карамфил, утре трендафил. Пулчинела сонувал планини од макарони и рамници од бело сирење, но не се предавал. Станал сув, мршав, но толку мирисал што понекогаш пчелите слетувале врз него за да цицаат нектар. Попусто се обидувале да ги заријат осилата во неговата дрвена глава. Дошла зимата, градината го очекувала првиот снег и кутрата марионетка немала што да јаде. Не зборувајте дека Пулчинела не можел да го продолжи патувањето. Неговите дрвени ножиња не би можеле да го однесат далеку. „Стрпливост“, си рекол Пулчинела, „овде ќе умрам. Не е лошо место за умирање. Освен тоа ќе умрам слободен. Никој не може со конец да ме врзе за главата за да изговорам да или не.“ Првиот снег го покрил со мек прекривач. Во пролетта токму на тоа место израснал карамфил. По земјата, спокоен и среќен, Пулчинела си мислел: „Еве, над главата ми израсна цвеќе. Има ли некој посреќен од мене?“ Не бил мртов, зашто дрвените марионетки не умираат. Тој уште е таму долу. Не врзувајте му ја главата со конец. За царевите и цариците во Малиот театар тој конец не е здодевен, но Пулчинела просто не може да го поднесе.